koga i da se slučat predvremeni parlamentarni izbori ili koga i da se slučat parlamentarni izbori VMRO-DPM neke povede. Но ние сме го повториле тоа во неколку наврати во минатото, дека во моментот тоа не е во првите три приоритети на ВМРО-ДПМН. Здравето на граѓаните е најважно. Да видиме какви ќе бидат проценките од Советот за безбедност, да видиме каков ќе биде ставот на председателот Пендаровски, па потоа можеме да излеземе со коментар на самата лидерска средба која што ќе се случи веќе во вторник.